Chewing chocolate. Where'd you get it? Doggy dropped it. Carry on. Интегрирањето во меѓународната заедница е цел за која е постигнат општ консенсус. Истражувањата на Светската банка, Меѓународниот монетарен фонд, Европската банка за обнова и развој и другите институции формирани исклучиво со една цел – развој на економските промени во Северна и Источна Европа до крајот на векот, укажуваат дека трансформацијата на предпријатијата со обществен капитал, приватизацијата, е единствен начин за европеизација. Со други зборови, приватизацијата е единствениот начин за започнување на економските реформи, кои се ориентирани на зелено. Did you fuck my wife? Did you fuck my wife? Fuck you! We'll be kissing the sun.
започна со високо развиените земји, се прошири во земите по развој, а по крахот на социјалистичките административно-централистички системи на управување и захвати земјите со транзиција. Слично на социјализмот, приватизацијата сега е светски процес, на кој се поголем број земји од Источна и Централна Европа му се приклучуваат. Во периодот што доаѓа, во очекување на ефикасноста на трансформираните предпријатија, треба да се свртиме кон луѓето кои се подготвени да инвестираат во развој на нашите приватни предпријатија. Тоа представува показател зошто во државата треба да се приватизираат досегашните обшествени предпријатија кои успешно работат. Зашто за профитабилни сделки потребен е интерес од двајца. Нашите бизнеси треба да го достигнат потребното ниво на кредибилност како партнери. Се разбира тука е потребно да се надмине конфликтот што постои меѓу политиката и бизнисот, а во таквите напори најголем е придонесот на новите собственици на мали предпријатија кои се подготвени на големи инвестиции. Подгответе се за најважниот настан, човекот кој денес ќе ве посети, а нуди заеднички вложувања, договори за производствени и финансиски аранжмани, гарантира лепеза од добивки за предпријатието, свежи средства, нова технологија, нови базари, апсолутен успех. Приватизацијата е начинот на стопанско работење кое ќе го потикне извозот, странските инвестиции, ќе го намали процентот на присутна невработеност и ќе остварува просечен раст на обшествениот производ од барем 4% годишно, што многу наближува до земјите од Европската Унија. Подгответе се за најважниот настан, човекот кој денес ќе ве посети, а нуди заеднички вложувања, договори за производствени и финансиски аранжмани, гарантира лепеза од обувки за предпријатието, свежи средства, нова технологија, нови базари, апсолутен успех. Чего сделал?
взял? Сто. Дям пари. Това ще брати? Абе, старио ми рече да помня да го взем, той ти оплати. Аляна. Не пуща му свършам някои работи. Кой? Старио. Кой ти е бъде ли тук? Добро. Майка беше. Всяка що. Ще го даме Косто. Без пари. От Дебро? Най-вече е хубаво. А пари има? Ще по-добре. Две виски. Се? Можем се. Кур можеш? Дай на виски. Е, оти така? Иди си я чантата, стара е кодена ми. Стара е да ми. Защо не си така чанта? От тя не разум, шо кой дърът е мой. Кой ти речи така от чанта да натиш? Стави го, знаеш? Да го е, ме си. Да го е биш. Да го е биш, а? Не знае. Ти от ти не носиш капа? А? От ти не носиш капа?
Did you fuck my wife? Huh? Did you fuck my wife? Fuck you. Sega igual, chapa, ¿no? Desce o escofre. На три изгледа по-убаво на двор. Да. Мислите, старият, ти трябва да знаете, като Сунифи нема майта, трябва отново да платите. Да, ма и аз. Нема, ма и аз.
Знаете колко работа свърши денес и никой не ми рече, ама и аз. Носи 10 000. 10 000. 10 е много. Не са много, как много. Имам само 5. Гирка ми, какво се вика? А? Ааа, колко хубаво име. Но все пак носи 10 000. А татко ви, какво се викаше? Нямам повече наистина. И то, и то. Още не е много. Взимам повече. Сега оди да ми купиш сандвич. Той на други от край на градот. Знам. Гледаш, стана на чвакам, бидейки е моят характер. Аз съм мастиката, мастиката е аз. Я сакам, бидейки насекъде можеш да я залепиш.
Дай ги дойдам вече. I'm just going to keep getting up every day and going to work and doing the best I can to push the rocks up the hill. Monday on Time and Again. You'll be at the president's side as he makes the tough decisions throughout this day. Behind the scenes of the Clinton White House, NBC presents What's On in Europe. Privatizacijata je nešto najdobro u svijetu. Вие не знаете што е приватизација. Јас за еден ден изприватизирав све. И ето, станам председател. Thank you.